Денеска е Национален ден на Власите. Зошто токму 23 мај е прогласен за нивни ден? Одговорот за телевизија Стар го дава Ѓорѓи Ѓорѓиев, секретар на Здружението на Власи стопанственици Мандра од Скопје. Ахмед Абдул II во Турската империја 2005 година донесен е ираде со кое што Власите во тој период на 23.5.2005 година се признати како посебен народ на Балканот. Со тоа што во ирадето им се даваше право на сите Власи да можат да го изучуваат својот мајчин јазик во училиштата, да имат своји претставници во општините, да можат да вршат литургија на мајчин јазик по црквите. 86 години подоцна, со одлука на Лигата на Власите и другите влашки граѓански здруженија во 1991 година, овој ден е прогласен за национален ден на Власите од целиот свет. А во 2006 година Парламентот на Република Македонија има донесено и закон каде што и официјално покрај другите националности во Република Северна Македонија и влашкиот јазик е признат 23 мај како национален ден на Власите и по тој повод ние секоја година организираме свечена академија на која што, еве, ги искажуваме сите наши активности, сите наши недостатоци во Република, како правата, така културата, јазикот, обичаите и така натаму. Денес припадниците на влашката заедница во Северна Македонија го остваруваат правото на граѓанско и на политичко организирање, уживајќи ги сите права како и другите етнички заедници. Власите активно придонесуваат во општествените текови и во сите сегменти на секојдневното живеење.